Помал број кумановци излегоа на мирен протест, револтирани од загадениот воздух со кој се соочува градот неколку седмици. Под мотото „Сакам да дишам“, тие побараа да се најде загадувачот. На различни локации, вообичаено во вечерните и раните утрински часови, се чувствува непријатна миризба на изгорена гума и пластика. Протестот го организираа самоиницијативно на социјалните мрежи. Куманово се соочува со проблем на загадување задните месец дена и ние би сакале да апелираме до властите побргу да го решат овој проблем за доброто на сите од нашата општина. Би сакала да кажам дека овој протест е граѓански, не е верски, политички или... Загадувањето трае од доцните вечерни часови до раните утрински часови. По социјалните мрежи се шират различни верзии, нели, кој е причинителот на загадувањето, меѓутоа ние не сме тука во улога на истражители, него едноставно бараме што побрго проблемот да биде решен, барем летно време да можеме да дишеме. Државниот инспекторат за животна средина веќе изврши увид во село Табановце на самата граница со Србија, од каде што се претпоставува дека доаѓа загадувањето. За проблемот е известен и Инспекторатот на Република Србија, кој треба да утврди дали фабрика во Прешево е извор на загадувањето.